Нова индустријска зона, чиј фокус ќе биде целосно насочен кон високи технологии, под името Скопје 3 наскоро ќе биде отворена во близина на главниот град. Директорот на ТИРС Јован Деспотовски вели според плановите, зоната ќе функционира со нов концепт, со кој ќе се привлекуваат домашни и странски инвеститори од областа на високотехнолошки напредни технологии. Нашата цел е на одредено дефинирано парче на земја, кое што некаде 45 хектари во близината на главниот град, паметно да ги искористиме ресурсите со кои што оваа држава располага. Тоа се младите луѓе и тоа е интелектуалниот капацитет кој што неспорно постои. Деспотовски вели целта е да се генерираат инвестиции во износ од 850 милиони евра во наредните 10 години, а во оваа индустријска зона, според него би требало да бидат ангажирани од 4500 до 5000 млади луѓе. Наша цел, и тоа го поставивме што од почетокот на овој мандат, тоа е користите, односно бенефитите од технолошки индустријските размени зони да не бидат достапни само за странските компании, да не бидат достапни само за вработените во тие компании, да бидат достапни за еден широк круг на граѓани на нашата држава. Инаку, само од почетокот на 2022-та до денес, во веќе постоечките ТИРС зони се склучени договори во вредност од 170 милиони евра. Две компании ги зголемуваат своите капацитети, додека пак две други се целосно нови на македонскиот пазар.